Председателот на опозицијската ВМРО ДПМН е Христијан Мицкоски уверува дека наредната влада со која ќе раговоди, како што вели неговата партија, нема да го почитува договорот со Бугарија доколку истиот е штетен и предавнички за македонскиот идентитет. Овој договор кој што го прави, ако го направи СДСМ, кој што ќе биде асиметричен, анационален и кој што директно ќе задира во идентитетот на мојот народ и на Македонија, немам намера во иднина кога ВМРО ДПМН ќе направи владата да го почитувам. Прво е билатерален договор. И никогаш нема да се поменам со фактот тој договор да влезе во преговарачката рамка. Затоа што тој е дополнителна алатка на Бугарија да не ветуизира кога сака и како сака. Но Мартин Костовски од СДСМ со обвинување на адреса на Мицкоски дека ист како неговиот ментор Груевски, кој ВМРО ДПМН ја гледа како алатка за лично богатење, додава дека се што нуди ВМРО ДПМН и незиниот лидер се деструкции, блокади и закани. Судски потврдената криминална партија ВМРО ДПМН, предводена од Мицкоски, дејствува на штета на граѓаните и сака државата да ја врати назад во режим, во сиромаштија и во неизвестност. Почитувани, тоа нема да им успее. СДСМ, заедно со граѓаните, нема да дозволи ново заложништво на државата под режимот на ВМРО-ДПМН. Деструкциите, блокадите на ВМРО-ДПМН и Мицковски одново ќе бидат поразени. Инаку бугарскиот премиер Кирил Петков побара Северна Македонија да прифати да го почитува рамковниот став усвоен во бугарскиот парламент, односно бугарите да се вметнат во македонскиот устав и да се спроведе договорот за добрососедство. Овие барања според опозицијскиот лидер Мицковски се порадикални од оние на Каракачанов и прашува кој нормален човек во Македонија би прифатил такво нешто.